Денеска за нас се решава во собрание. Решаваат пак истите луѓе што се и до сега решавале. Главниот е тој што е таа методологија крои за нас, пензионерите. Пратеник пензионер од пензионери, Илија Николовски викан. Ги повикале, викат дека има од иницијативен одбор. Нема ни еден таму кој учествува на тоа собрание и донесување на тие закони и таа методологија. Пак су се собрале сите тие исти од здруженијата. Вие знаете во здруженија кои се претседатели, какви се и што работеле. Сит гладен никогаш не верува. Не може да бараме поголем број овде, пошто луѓето се пензионери, највозрасна популација. Некој болен, некој не може ни од кревет да станува. Колку, толку сме. Една најава имаме за 20-ти. Сега од денеска стартуваме, собираме потписи за генерален протест во Скопје пред влада. Од денеска почнуваме, кој сака да може да помогне, да седне таму, да земе столче, да запишува. Име, презиме, телефон. Колку автобуса ќе имаме, ќе бараме пари од здружението да ги платат и на 20 септември во 11 часот протест пред влада. И до сега никогаш не излегле пензионери на протест. Дошло време, тука ги изведоа сите пензионери и најстарата популација кои не можат да одат, некои и лазат и со штек и доаѓаат. И доаѓаат тука да барат парче леб. И тоа сув леб барат. Покачуваат на нив плати 78%. Да не штрајкуваат сега, професорите побараа пари. Да не прекинуваат, 30% ги нудат. А на пензионерите 6%. Ние баравме по 3500 денари. Линеарно покачување и не отстапуваме од тоа додека да се исполни. Тоа барање е на ниво на република. Линеарно да се покачуваат пензиите на секој пензионер, пошто тука кога биде пензионер, тој му престанува секоја титула. Пензионер е, сите допринесуваме како пензионери еднакво. Друго, притисци големи имаме од Здружение на пензионери. Има на луѓе кои ги заплашуваат да не сме да излегуваат. Има на некои што се ги праќале полиција дома. Ги накабатуваат дека ги псовале, дека едно друго. И све има. Мене лично никој не ми пратил ништо. И да не се осмелува да ми праќа. Не се бранам, нека дојде, нека изволи. На ова место тука сме сите разни и може да погрешиме некој, може да не погрешиме. Апелирам до сви граѓани од албанска националност или од македонска националност да не се придруже на 20 септември за Скопје, масивно на протести против незадоволство ово што га имам. Има многу што да зборам, него може да им дадам збор и на другите, како Уставен суд имаја фонд и средства за покачење на нивни плати 78%, а за нас 6,2 или 8% не. Тоа е срамота. Цене су и за њум су исти, лекови за њум. Како може оние за њум да ги покачи нивни плати, а за нас да нема покачење по 3500 денара? Апелирам до сите пензионери од албанска националност да не се придружат за протестен митинг во Скопје што ќе се одржи на 20. Ови другари сега што можеме побројно да се пријавиме за да одиме за Скопје. И тамо да кажеме што не мачи. За 6,7% лепче нема ни за најсиромавиот човек. Тражиме линеарно по 3500 да ни качат, за да и ние живееме пензионери, а не да идеме по канти да собираме. Ова е срамота.